Одличната забава до раните утренски часови во Нишката тврдина беше дел од годинешното летно издание на фестивалот South Dance со дури 7 различни настапи. Првата вечер започна со битолчаните Контру Диджеј. Уште од првиот настап пред точно 16 години, тие наметнаа неконвенционален стил. Задни все илјадници поминати километри, уште илјадници часови најдобра музика на илјада различни сцени, на различни географски локации, истакнаа за нив организаторите на фестивалот. Покрај нив настапија и балканската трап звезда Сенидах, нишкиот состав Ел Джезира, а следниот ден беше резервиран за Марко Настич, кој оваа година одбележа 25 години на диджеј сцената. Диджејот Ник Сейлор, диджеј Зарес и диджеј Спирко. Оваа година Контру диджеј одбележа 16 години постоење. Беа со нивната публика во најрадосните мигови, кога се славеа мали и големи победи, животни пресвртници или подсетници, дека млади се само кога ја слушаат нивната музика. За себе велат, музиката наша, 16 години е чиста среќа. Зошто? Затоа што ве имаме сите вас. South Dance фестивалот вети незаборовно искуство, а дефинитивно ги оправда очекувањата, судејќи по реакцијата на публиката. Диджеите и сите кои настапуваа успеа да направат посебна атмосфера, која на публиката ја даде можност да ужива во шармот на музиката. Овој фестивал потврди дека Ниш има силна електронска сцена и дека може да биде домаќин на извонредни настани кои ќе привлечат публика од целиот регион.